Морам да кажам дека во рамките на општина Босилово минатата година беа спроведени повеќе еколошки акции и сите акции беа успешно спроведени. Меѓутоа, кога станува збор за секојдневната селекција на отпадот, и ние како општина нудиме одредени примарни услови, меѓутоа, за жал, за сега оваа постапка оди многу тешко. Само ќе спомнам за пример дека пред 30-тина дена општина Босилово подели канти за собирање на отпад на правните лица во населено место Босилово, меѓутоа, за жал, резултатот е многу мал. Токму во оваа прилика сакам повторно да апелирам до граѓаните да се вклучиме сите заедно за здрава и чиста животна средина, да ја подигнеме јавната свест, да ги промениме навиките, затоа што само на тој начин можеме да имаме еден значаен ефект. Она што е важно, денес акцијата се, најголем дел од откупните пунктови се одвива токму во училишните дворови, затоа што сметаме дека токму децата се тие од каде што треба да започнат промените. Процесот на стекнување на навики и на градење на навики е многу полесен отколку процесот на промена на навиките. Затоа првенствено сме насочени да работиме со помладите и очекуваме на еден подолг рок токму со нивната активност да имаме значителни резултати во областа на екологијата.